Второ издание на Дневникот на Канал Плюс. Добро вечер. Почнуваме веднаш по кратката најава. Останете со нас. Интензивно се работи на уредување на улиците во Штип. Наскоро патно ќе бидат поврзани населбите блок 70 и Дузлак. Во општина Чешиново Облешево темелно ќе се чистат речните корита и дел од каналите, а се работи и на јавното осветлување во Чешиново Облешево и Уларци. Од 25 до 29 август ќе се одржи меѓународна ликовна колонија Свети Пантелеймон на повеќе локации во општина Кочани. Шестотини мигранти заминаа од Гевгелија со утринскиот воз, но ситуацијата на македонско-грчката граница и понатаму е алармантна. Поголема група на мигранти денеска околу 17 часот ја пробија бодликавата жица и полицискиот кордон, влегоа на македонска територија и се разбегаа низ околните полиња, а оттаму кон Гевгелија. Инаку мигранти се пропуштаат етапно, а предност имаат припадниците на ранливите категории. Македонско-грчката граница кај Гевгелија е под силно полициско и воено обезбедување, откако пред 2 дена владата прогласи кризна состојба поради бегалската криза. Според МВР, изминатите 24 часа издадени се над 800 пријави на мигранти. На граничната линија постојано се тимови на хуманитарните организации и Црвен крст, носат вода, делат храна и облека за мигрантите кои со денови се на отворено. Законот за безбедност во сообраќајот претрпува нови измени за возачите. Светлата на автомобилите ќе се вклучуваат само во одреден период пропишан во законот, а велосипедистите кои нема да ги почитуваат новите одредби ќе се здобијат со парична казна од 50 евра. На 62-та седница на Собранието на Република Македонија се донесоа повеќе измени во Законот за безбедност на сообраќајот. Со новите одредби повеќе нема да важи правилото за вклучени светла преку ден, односно светлата ќе се вклучуваат со почетокот на самракот и во текот на ноќта, а и преку ден кога е намалена видливоста при возење. Со новите измени е предвидено казна од 20 евра во случај возачот да нема ставено појас, казна од 45 евра доколку при возење возачот разговара на мобилен телефон, 35 евра за невклучено светло во одредениот период и 35 евра доколку се вози дете без специјално детско седиште. Другите измени кои се донесоа на седницата на Собранието се однесуваат на продавањето производи покрај јавните патишта. Казни се предвидени и за велосипедистите. Возачот на велосипед со помошен мотор, на мопед, на моторцикл, трицикл и на четирицикл е должен да управува со возилото на начин на кој не се намалува стабилноста на возилото и не се попречуваат другите учесници во сообраќајот. Возачот и лицата кои се превезуваат со велосипед треба да носат заштитен шлем на главата за време на возењето на патот. Возачот и лицата кои се превезуваат со велосипед, ноќе и во услови на намалена видливост треба да носат рефлектирачки илек за време на возењето на патот, се вели во законот. За возачите кои ќе постапат спротивно од оваа одредба од Законот за безбедност во сообраќајот, ќе им биде изречена казна од 50 евра во динарска противредност. Летово во Штип е присутна интензивна комунална активност. Се градат нови улици и тротоари и се уредуваат напуштените јавни површини. Наскоро патно ќе бидат поврзани населбите блок 70 и Дузлак. Населбата блок 70 и Дузлак наскоро ќе бидат сообраќајно поврзани. Иницијативата за патно поврзување пред 2 години ја покрена градоначалникот на Штип како дел од неговата агенда за урбано средување на градот и неговите населби. Потребата од поврзување на двете населби ја поддржуваат и самите жители. Од леваците со Дузлак да се поврзе ќе биде многу благодарни сите, не само јас како тука сега сам сум жител. Сите сме за тоа, нели, да се направи нешто. Гледам градоначалникот праве, добро е, до сега иде. Па и оно веќе тука мерија за вода мина за да стават појака линија. Треба како не? Пат треба ли да се направи? Па треба. Иначе кал де? Бе, се е кал, како кога врне дожд не можеш да одиш тука. Ако се суди според досегашната динамика на зафати и реализирани проекти,
Треба да се очекува дека наскоро ова и ќе се случи, велат граѓаните. Почесто го шетам градо и јас сум задоволен од работата на локалната самоуправа. Радански пат беше кал до колена, сега е покриен со асфалт. Нашата улица, која беше дупки која заврнеше, сега е асфалтирана. Доле исто. Патот до игралишето е среден, убаво. И сега слушам дека се најавува да се оваа улица што е под игралишето на Белобрдо да се спое со Дузлако. Тоа е нешто ала слично на пешачката патека под Исаро. Тоа е нешто чудо ако се направи. А верувам, гледајќи ги амбициите и желбите на локалната и градоначалник Илчо ќе направат такво нешто. Комуникацијското поврзување на двете населби, меѓу другото, ќе овозможи растоварување на сообраќајните гужви во централниот дел на градот, а освен тоа ќе се зголеми и безбедноста на учесниците во сообраќајот, бидејќи ќе се вози по асфалтирани улици без скал и ударни дупки. Претходно слично поврзување беше реализирано меѓу населбите Дузлак и Баби. Се покажа како мошне корисно и рационално. Во општина Чешиново-Облешево темелно ќе се чистат речните корита и дел од каналите, а се работи и на јавното осветлување во Чешиново, Облешево и Уларци. Темелно ќе се чистат речните корита и дел од каналите во општина Чешиново-Облешево. Државата обезбедува гориво за механизацијата со која се реализира овој зафат, кој е од голема важност како превенција од можни нови излевања на реките. Во овој план се предвидени чистење на Кочанска река, Злетовска река на критичните места кај селата Жиганци, Уларци или Пепелци. Исто така и реката Брегалница предвидена во течението на територијата на општина Чешиново-Облешево. Се дадувам со ова дека во наредниот период, ако начекаат поголеми дождови, предентивно ние како општина излаваме пред сета ова ситуација да ги средиме речните корита со тоа што ќе направиме на чистење на бујната вегетација што имаме во речните корита и самиот чакал што се наоѓа во речните корита ќе биде нанесен како еден зид, подпорен зид за да ги заштити населените места во општината Чешиново-Облешево. Локалната власт работи и на решавање на проблемот со квалитетно и ефтино осветлување на Чешиново-Облешево и Уларци. Во постапка обезбедување и на лед светилки и нивна замена во овие населени места. Оваа инвестиција чини околу 846.000 денари. 700.000 денари од средствата се обезбедени од Швајцарската агенција за развој и соработка, а остатокот од буџетот го финансира општината. Со средства исто така добиени од животна средина и со помош на владата на Република Македонија, веќе изготвуваме повеќе технички документации, од кои технички документации се изработка на пречистителна станица за фекална канализација во населеното место Соколарци и Уларци, а со средства од Бирото за развој во тека изработка на проектна документација за фекална канализација и пречистителна станица во селото Теранци. Како резултат на општинската соработка, јавното предпријатие за државни патишта веќе се изградени 2 делници, односно поврзување меѓу населените места Теранци и Видовиште од општина Зрновци. Досега имаше повеќе иницијативи за изградба на брана на Козјачка река во општина Карбинци, но за жал на крајот се останува само на хартија. Деновиве повторно се говори за браната, меѓутоа овој пат се поизвестна е незината изградба. Досега имаше повеќе иницијативи за изградба на брана на Козјачка река. На оваа тема се добива, но и се губеа политички поени. Во еден период дури се изработи и проект, беа извршени дупчења за утврдување на пропускливоста на теренот околу телото на браната, но на крајот се остана само на хартија. Денес повторно станува актуелна изградбата на оваа брана, но овој пат се поизвестно е дека овој значаен објект ќе почне и да се гради. Благодарение на владата на Република Македонија, браната на Козјачка река е влезена во акциониот план за води, за правење на акумулации, за наводнување за земјоделските површини, така да во наредните 10 годишниот план што е во општина Карбинци ќе се изгради браната и ќе биде на голема придобивка. Оваа брана е од круцијално значење за општина Карбинци, така да кога ќе биде изградена, таа ќе го обслужува нашето поле, ќе се развие земјоделството, ќе имаме побогати, породни ниви. Со изградбата на акумулацијата на Козјачка река ќе се постигнат повеќе ефекти. Ќе се обезбедат доволни количества вода за наводнување на околу 300 хектари земјоделска површина,
а пределите околу локалитетот Баргала ќе станат интересна туристичка дестинација за сите љубители на планинскиот туризам. Освен тоа, со скротувањето на водите на Козјачка река ќе се избегнат и поплавите, што не беа реткост во последните години. Преку проектот Македонија вработува во Штип последните 3 месеци се вработиле 250 лица, од кои 170 се млади до 29 години и 20 лица со над 58 години, на кои им недостигаат уште неколку години стаж за во пензија. Периодов најактуелна мерка во центрите за вработување во Македонија е проектот Македонија вработува. Според последните анализи на Државниот завод за статистика, најголемиот дел од вработените имале плата во висина од 10.000 до 12.000 денари, а секој 10 пак примал 2.000 денари повеќе од оваа сума. Оние со најмали плати кои примале скромни 8.000 денари биле најмалобројни, односно 1,4%. Во Штип последните 3 месеци се вработиле 250 лица, од кои 170 се млади до 29 години и 20 лица со над 58 години, на кои им недостигаат уште неколку години стаж за во пензија. Продолжуваме со самата програма Македонија вработува. Имаме секој ден, доваѓаат работодавачи, ги прашуваат условите под кои може да вработат лице. Овде можеме да ги спомнеме и самите активни мерки што се за вработување. Во моментот имаме обука кај познат работодавач, каде кај самите работодавачи можат да се пријават невработените лица, поточно кај нас се пријавуваат, но обуката се врши кај работодавачите во реални услови во трајање од 3 месеци и се исплаќаат надоместок од 6.000 денари за сите невработени лица што ќе учествуваат во оваа програма. За активните мерки кои ги нудат владата и центрите за вработување најчесто се заинтересирани работодавачите со помали фирми кои имаат помал број на вработени. Вработувањето може да настане во комбинација со некоја активна мерка од центарот за вработување што ја нудиме, исто така и со самиот проект Македонија вработува. Може да ги искористи во пакет двете мерки, значи да биде ослободен од признаници од 3 до 5 години во зависност од старосната структура на практикантот. Инаку во моментов во Центарот за вработување во Штип има околу 2500 невработени лица, вклучувајќи ги сите корисници на паричен надоместок. Меѓутоа, оваа бројка постојано варира во зависност од тоа колку лица ќе заминат во пензија, колку нови ќе се пријават како баратели на работа и секако во меѓувреме на колку лица ќе им се промени работниот статус. Со пијанечки фолклор Кут Гоце Делчев од Делчево ќе ја представува Македонија на интернационален фестивал во Турција. На фестивалот ќе учествуваат над 20 културно-уметнички друштва од цел свет и 20 од Турција. Со фолклор од пијанечкиот крај, културно-уметничкото друштво Гоце Делчев од Делчево ќе ја представува Македонија на интернационалниот музички фолклорен репрезентативен фестивал во Јалова, Република Турција. 25 членови на културно-уметничкото друштво денес заминаа на еднонеделна турнеја, на која освен на интернационалниот фестивал ќе учествуваат и на повеќе манифестации во Софија, Солун и Истанбул. Тие веќе како играчи, како танчери се спремни да си ги премерат силите на овој интернационален фестивал кој е под заштита на УНЕСКО и со надпреварувачки карактер. Познати сме по освојувањето на првите места, понекогаш се разбира и второ и трето место, но акцентот го посветуваме на голден надпреварот, каде што нашата држава Македонија, преку културно-уметничкото друштво Гоце Делчев од Делчево, ќе се представи со пијанички игри кои ќе траат 15 минути и вокал овој пат ќе патува на Надица Стојковска, ќе биде малку потешко бидејќи таа и ќе игри и ќе пее. Мислам дека и овој пат Делчево, културно-уметничко друштво Гоце Делчев од Делчево во право светло ќе се представи, ќе ја представи општината Делчево и ќе ја представи државата Република Македонија. Ова е што се однесува до музиката и фолклорот, но како единствени представници од Македонија, културно-уметничкото друштво ќе ја представува Македонија и во делот на традицијата и културата. Овој пат ние ќе ја представиме Македонија преку пијанечкиот крај. Сите заедно се организиравме со домашни производи од зимниците кои останале од бабите и од дедовците од пијанечкиот крај. Потоа имаме репрезентативен материјал од Министерството за транспорт и врски и од другите министерства кои се поддржувачи на оваа голема турнеја.
благодарност до Министерството за култура и имаме презентација на нашата општина, која исто така се погрижи првиот човек на општината да обезбеди за оваа македонска вечер, пијаничка вечер, да обезбеди пропаганден материјал, да ја презентираме нашата општина, а се со цел во иднина да се прошири оваа соработка и понатаму. На фестивалот во Јалова ќе учествуваат над 20 на фолклорни ансамбли од целиот свет и околу 20 од Република Турција. Од 25 до 29 август ќе се одржи меѓународна ликовна колонија Свети Пантелеймон на повеќе локации во општина Кочани. Детската колонија ќе се одржи по 9 пат, а организатор е општината Кочани. Учесници ќе има и од Украина, Бугарија и Хрватска. Инспирација на младите ликовни творци ќе им биде старата кочанска архитектура, оризовите полиња, езерото Градче, манастирскиот комплекс Свети Пантелеймон и планината Осогово. Нивните дела ќе бидат изложени на 7 септември, денот на ослободувањето на Кочани. Младите ликовни творци и оваа година ќе работат со ликовниот педагог Александра Димитрова. Две лица се повредени, од кои едно сериозно во синоќешниот напад кога маж отворил оган од пушка Калашников во возот Талис на линијата меѓу Париз и Амстердам. Напаѓачот бил совладан од патниците, американски војници во цивил и потоа бил уапсен во станица Арас во Педакале, Франција. Според елементите кои биле соопштени и од сведочењата на патниците во возот, човек тешко вооружен со Калашников, автоматски пиштол, 9 чашери и кутер во возот се качал на станицата во Брисел, а по излегувањето од тоалетот започнал да стрела, при што повредил двајца патници. Едниот од повредените е британски државјанин кој е потешко повреден и неговиот живот е во опасност. Групата Исламска држава организирала мрежа за трговија со органи во териториите контролирани од неа. Джихадистите вадале органи од жени кои биле држени како секс робинки. Меѓу другото, со парите од нелегалната трговија заработувале пари за да ги финансираат терористичките действија. Оваа година во контролираните од Исламска држава области се откриени гробови со тела на жени на кои има траги од хируршки операции. Од труповите се извадени бубрези и други органи. Исламската држава успешно го спроведува планот за инфилтрирање на своји оперативци во европските држави кои во иднина треба да извршуваат терористички напади. Тоа го тврди поранешниот оперативец на сириската тајна служба која сега работи за потребите на воената команда на ИСИС. Тој на своите западни колеги им пренел шокантни информации додека повеќе од 4000 припадници на ИСИС се веќе стационирани во Европа, од Лисабон до Варшава, од Берлин до Рим и од Атина до Хелсинки. Македонскиот атлетичар Ристе Пандев успеа да ја мине елиминацијската фаза во трките на 100 метри на светското првенство во атлетика кое се одржува во Пекинг. Тој во рамки на претпладневната програма го освои третото место во својата група и со тоа обезбеди пласман во квалификациите кои ќе се трчаат по пладнево. Пандев имаше време од 10 секунди 94 стотинки, додека победникот од неговата груп Ал Харти од Оман имаше најдобар резултат од 10 секунди 31 стотинка. Со пласманот во попладневните трки Пандев се најде во групата на 64 надпреварувачи. Трката беше добра, можех подобро, но стартот малку не беше добро. И сега во квалификациите ќе истрчам подобро. Се надевам дека ќе персонал без. Инаку најдобар резултат на нашиот атлетичар е 10.61, поставен пред 2 години во правец. Утре со почеток во 16:30 се игра третото првенствено коло во рамки на првата македонска фудбалска лига. Во Штип Брегалница го пречекува тимот на Шкупи. Иако за денес беше најавена пресконференција на градскиот стадион во Штип, сепак таа не се одржа поради дождот кој што го зафати градот Штип. Во своето интервју позади камерата, Костов им се заблагодари на штипските фанови кои постојано беа со екипата и ги подржуваа во изминатите месеци. Утрешната средба со Шкупи воедно ќе биде и последна која што Штипска Брегалница игра на Штипскиот градски стадион, кој од понеделник започнува да се реновира.
Инаку Костов за утрешниот натпревар со Шкупје очекува во една добра атмосфера тимот да забележи победа, со што ќе се заблагодари на публиката за досегашната поддршка. Средбата Брегалница Шкупје е закажана со почеток во 16:30, а најавено и доаѓање на навивачи на Шкупје во Штип. Од клубот апелираат навивачите да навиваат коректно и спортски и со тоа Штип уште еднаш да потврди дека е гостопримлив град со богата фудбалска традиција. Што се однесува до останатите средби од третото коло во првата македонска фудбалска лига, на домашен терен Металург од Скопје игра со тимот на Шкендија, Турново го пречекува Силекс, додека во последниот надпревар Вардар ќе ги одмери силите со Царев двор. Надпреварот Ренова Работнички е одложен. Ова е се во ова издание на Дневникот. Со нови информации се гледаме утре. Имајте пријатна вечер.